Исклучително сум задоволна од тоа што за оваа кратка сезона, колку што ни дозволува отвореното лизгалиште Борис Трајковски, нашите спортисти да се подготват, да освојат медали во конкуренција со земјите учесници од Србија и од Италија. Значи, имавме натпреварувачи од 6 годишна возраст до 19 годишна возраст. 63 натпреварувачи имавме оваа година. Јас го освоив сега првото место и сум многу задоволна од мојот настап. Мислам, секако можеше и подобро, но ете, тоа е. Чувството е неверојатно, значи, волшебно. Не сум се чувствувала никогаш до сега вака. И исто така публиката многу ми помогна. Секако моите родители, сите роднини дојдоа, моите другарки од лизгање исто така. Јас оваа година освоив второ место и ова е многу волшебно искуство и се надевам дека сите ќе сакаат да дојдат тука да се натпреваруваат и да го искусат уметничкото лизгање, дека е преубав спорт. Сега сум многу уморна, ама иначе е многу убаво чувството да знам дека сум второ место.